Гравирањето и украсувањето се важни техники во кујунџиството што овозможуваат додавање на декоративни детали, текстури или символи на металните површини. Овие техники се користат за да се создадат уникатни и естетски привлечни ракотворби, како накит, садови или украсни предмети. Гравирањето е процес на отстранување на делови од површината на металот со цел да се создаде дизајн, текст или шаблон. Тоа може да се изведе со различни алатки и методи, како што се рачно гравирање. Се користат специјални рачни алатки како шила или гравири, бурини. Мајсторот со прецизни движења врши гравирање директно на металната површина. Ова е традиционален метод што бара голема вештина и трпеливост. Машинско гравирање. Современите кујунџии користат машини за гравирање што овозможуваат побрзо изведување на сложени дизајни. Ласерското гравирање е најмодерниот пристап кој нуди висок степен на прецизност. Киселинско гравирање етчинг. Металот се прекрива со заштитен слој, лак или восок, а дизајнот се црта со шило. После тоа, металот се потопува во киселина која го нагризува изложениот дел од металот. Оваа техника се користи за создавање на длабоки и детални дизајни. Техники со чекани длета. Со користење на мал чекан и специјални длета, се создаваат дизајни преку физичко втиснување на металот. Оваа техника додава текстура и тродимензионални елементи. Украсувањето е поширок поим што опфаќа техники за додавање на декоративни елементи на металните предмети, со техники како што се инкрустација, вметнување на метал или други материјали, на пример, емайл, камења, во вдлабнатини на основниот метал. Се користи за додавање на боја или контраст. Филигран. Се создаваат декоративни форми од тенки метални жици, од сребро, злато или друг метал, кои се лепат или спојуваат на основата. Често се користи во традиционалните македонски накитни предмети. Гранулација. Се додаваат мали зрнца од метал на површината за текстура или декоративни ефекти. Ковање. Се користи чекан за создавање текстура или шаблон на металот. Ова додава визуелен и тактилен ефект на површината. Емајлирање. Металната површина се покрива со стаклест слој од емайл во боја. Се користи за живописни и долготрајни декоративни елементи. Позлата и патинирање. При позлатата се нанесува слој од злато или друг благороден метал, додека патинирањето создава уникатни бои и текстури преку хемиска реакција.